Денеска е веќе пети ден откако прогласивме бојкот во средните училишта и сѐ уште не сме примени на средба, значи, сѐ уште сме игнорирани од надлежните институции и органи, исто така и понатака се соочуваме со притисоци по школите, и ние и нашите соученици. Притисоците веќе ги кажавме, значи, неоправдани бркања од школа и така натаму, и така натаму. И сѐ уште се прашуваме колку денови треба да трае нашиот бојкот за некој конечно не слушне и за надлежните да одвојат еден час од нивното време за да не примат на средба. А зошто дојдовте денеска токму пред Министерството за образование? Надевате дека некој ќе ве прими? Па да, сѐ уште има надеж дека со нашиот бојкот некој ќе не слушне и дека ќе бидеме конечно примени на средба, но еве, како што гледате, тоа сѐ уште не се случува. Во однос на пријавите, тие ги сметаме за невалидни, бидејќи законот не може да важи ретроактивно и указ или уредба, ништо такво не е објавено сѐ уште во Службениот весник на Република Македонија и од таа причина ги сметаме новите пријави пристигнати за невалидни и од таа причина нашите соученици матуранти одбија да ги потпишат.